Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз покажа зрелост во сите клучни моменти за државата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, успешно одговори на сите предизвици, од осамостојувањето на земјата и формирањето на институциите, преку меѓународно етаблирање на земјава, премостување на воениот конфликт, до трасирањето на патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО. Денес, на 24-тиот роденден, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е исправена повторно пред еден од најголемите предизвици од независна Македонија. Враќање на сите срушени вредности од страна на 9-годишната расипничка и узурпаторска власт. Денеска, во чест на роденденот на СДСМ, ја испраќам силно пораката дека СДСМ ќе ги врати демократијата и слободата во државата. Храбро и одважно, со проектот Вистината за Македонија, застанавме на браникот на заштитата на човековите и државните вредности. Порачувам дека нашата посветена работа продолжува и нема да застанеме додека не им ги вратиме на граѓаните и на Македонија. Со гордост го честитам роденденот на Социјалдемократскиот сојуз и ве повикувам вас, граѓаните, да се приклучите во историската битка што ја поведовме за достоинствени граѓани на достоинствена, демократска и европска Република Македонија.